Социјалните реформи овозможија подобар живот за 120.000 граѓани. Со вакви тврдења денес на пресконференција излегоа од штипскиот огранок на СДСМ. Над 27.000 семејства земаат во просек за 300% повисока социјална помош. Детски додаток земаат 27.000 деца. Образовен додаток земаат над 8.000 деца. Децата чии родители се корисници на правото на гарантиран минимален приход се ослободени од плаќање на болничка партиципација. Правото на социјална пензија до денеска го имаат остварено 4.171 возрастно лице. Само во Штип право на социјална пензија имаат остварено над 70 лица. Во втората фаза од СДСМ најавија дополнителни реформи и повеќе задоволни граѓани. Во тек е спроведување на втората фаза од социјалната реформа, развој на социјални услуги на локално ниво, кои се имплементираат преку општините, за што на располагање се 10 милиони евра. Паралелно се разгледуваат мерки за вклучување на социјално ранливи категории на пазарот на труд преку преквалификации и доквалификации за занимања кои се дефицитарни на пазарот. На ова со свое видување за социјалните реформи реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. Три години не видовме ниту една мерка која е за доброто на граѓаните, но на неколку месеци пред избори, владата продава ефтин популизам кој не минува ни кај најголемите оптимисти. Секоја предвидена мерка е за добивање глас повеќе, но и од владата веќе знаат дека сѐ што прават е залудно. Ако толку се грижеа за социјално ранливите категории, за стечајците, за здравствените работници, наставниците, сите овие манипулативни политики Социјалдемократскиот сојуз ќе ги спроведуваше од првата година на власт. Сега, ова се последни обиди на давеникот да се спаси на грбот на оние кои веруваа, но не добија ништо конкретно за возврат. Стои во реакцијата.